Еден цитат на Јосип Броз Тито: "Во мирни времиња треба да крвариме, за во воени времиња да не плачиме." Тоа што значи? Мирни времиња кога се припреми? Немаш натпревари, немаш војни, така. Ако тука крвариш, во војните, односно во натпреварите, нема да плачиш, така да, значи, секогаш добра работа, ќе ви кажам дека сум бил дел од Вардар, многу сум разговарал на темата како се тренирало, кога, нели, они беа два пати европски шампиони, значи, на секој тренинг некој излегувал со крва во око, со модрица по лице, затоа што тоа било натпревар меѓу две екипи, појак од било кој натпревар Лига шампиони што они го играа, поделени две екипи на тренинг, така да само таква работа може да донесе квалитетен и да бидете европски шампион, како што беше Вардар два пати, нели?